Почитувани, ЈП Лајка, наместо за заштита и изгрижување на животните, служи како претпријатие за исцрпување на пари од страна на дел од вработените и членовите на управниот одбор на чело со Тина Петрушевска, поставена директно од Петре Шелегов за личен бенефит. Според информациите кои ние ги имаме, во ЈП Лајка има голем број на судир на интереси, кој е овозможен од Тина Петрушевска, именувана лично од Петре Шилегов. Имено претседателот на управниот одбор на ЈП Лајка, Никола Савовски, кој во исто време е вработен во Агенцијата за храна и ветеринарство, а од каде како вработен е давател на услуги на претпријатието. Едноставно кажано, претседателот на управниот одбор на ЈК Лајка, Савовски, го најмува вработениот Савовски да извршува одредени работи во корист на претпријатието. Уште полоша ситуација имаме со примерот од професорот од Ветеринарниот факултет Владко Илиевски, кој исто така е член на управниот одбор на Лајка. И Илиевски се јавува како експерт при Факултетот за ветерина, кој е најмуван за давање на услуги во ЈП Лајка. Во случаите со Савовски и Илиевски имаме чист судир на интереси. Тие како претседател и член на управниот одбор си исплаќаат самите себе за вршење на услуги кон ЈП Лајка од име на други институции, каде што се научни соработници или вработени. Ист е случајот и со членот на управниот одбор Љупка Аврамовиќ, кој е сопственик на коњачкиот клуб Бравадос, кој по разни основи наплаќал од ЈП Лајка. И Илиевски, и Савовски, и Аврамовиќ имаат увид во финансиската состојба на ЈП Лајка, но и тројцата можат да влијаат при евентуална појава во тендерската постапка на нивните установи или агенции со цел нивната институција да ја добие работата. ЈП Лајка е претпријатие за кое пари одвојува градот Скопје и општините во градот Скопје. И затоа е многу важно како се употребуваат парите кои се добиваат од граѓаните на град Скопје. Бараме Државната комисија за спречување на криминал да отвори постапка против Тина Петрушевска, која како директор на претпријатието го дозволува овој судир на интереси и веќе подолг период не го спречува истото. Ни од страна на институциите да утврдат дали дополнително е нанесена штета на име на граѓаните. Во текот на идниот период ќе ги изнесеме сите сомнежи и докази за сомнително и недомаќинско работење на ова јавно претпријатие ЈП Лајка, управувано од Тина Петрушевска, која е поставена од Петре Шилегов, која наместо за животните се грижи за својот и интерес на шака луѓе околу неа. Ви благодарам на интерес.